Перо Антич постигна 13 поенина на приварот против Вашингтон Визардс, но тоа не беше доволно за победа. При крај на сезона пробуваме да победиме што е можно повеќе на теории да обезбедиме учество во плейоф. Пробуваме да играме малце порастеретено поради тоа што притисокот полека доаѓа. Јако поискусени уште 23-ца пробуваме да ги смириме помладите, ама тоа е спортот, тоа е кошарката, затоа е интересна. Изгубивме денес, продолжуваме понатака, го забораваме ова. Екипата на Атланта Хокс беше многу близо до победа и се уште има шанси за плейофот во НБА лигата. It's amazing how long an NBA game is and what can happen in the last 2 minutes, and you know, I think all year our group has built a little bit of confidence that you know, we can make a timely shot, we can attack and get to the paint, get to the free throw line, and you know, tonight we were able to close the gap, and you know, we had a chance to tie it late and it didn't happen. За НБА звездата Доминик Вилкингс, Перо Антич е еден од подобрите играчи на Атланта. I assume so. I think Perro has a lot to do with that. So he has fans everywhere we go around the NBA. So it's kind of nice to see. You know, he's a well-liked guy. You know, be the first Macedonian player in the NBA. That's special. Ке се денеска каже дека ќе биде во Европа ова лето, да ми го земе телефонот за да се чуеме, за да дојдемо живо Македонија, така да ќе биде исто големо нешто ако дојдеме во Македонија. Традиционално, како и на сите на превари на кои што игра и нашиот Перо Македонија, имаше македонци во публиката, така беше и во Verizon Центарот во Вашингтон. Иако само неколку месеци во НБА лигата, Перо Антич е веќе звезда во подем. За македонската телевизија од Verizon Центарот во Вашингтон, Ирина Гелевска.